Ние секогаш паѓаме од тоа што се случува во главниот град, меѓутоа, ајде да поидеме што се случува и во другите градови, што се случува во Битола, што се случува во Делчево, во поруралните средини, како живеат жените, имаат ли, еве јас ќе ви кажам како претседателка на партија, кога ние правиме листи за локалните избори, во помалите, во руралните средини, сѐ уште е тешко да ги охрабрите жените да застанат на листа, бидејќи тие сѐ уште доминантно вршат неплатена работа, која што и зависат од својот сопруг. И тука ќе се навратам и на концептот идеолошки на партиите што треба да го застапуваат. Либералната демократија подразбира и децентрализираност на државата. Мислам, не може да гледаме све да е сконцентрирано во Скопје. Затоа скопјани имаат неквалитетен живот. Че квалитетот на живот е сведен на маргините во Скопје, додека паралелно пред очи ни изумираат младите, односно другите помали градови.